Само на територијата на град Скопје во изминатото деноноќие изречени се вкупно 216 санкции за непочитување на правилата и прописите во сообраќајот. Меѓу кои за непочитување на брзина на движење 29, 52 прекршоци што ги чинат пешаците, пет за возење без возачка дозвола. Изречени се 13 санкции за користење мобилен телефон, пет за технички неисправни и нерегистрирани возила и 66 мерки за непрописно паркирање. Засилените акциски контроли продолжуваат и во наредните денови, апелираме до граѓаните да се почитуваат максимално пропишаните сообраќајни правила и прописи и на тој начин сите заеднички да ја подобриме безбедноста во сообраќајот. Во текот на изминатото деноноќие, полицијата санкционираше и по основ за неносење маска, при што се изречени 443 санкции ширум државата. Министерството за внатрешни работи апелира до граѓаните да ги почитуваат мерките и протоколите донесени од владата со цел справување со коронавирусот.